Според мене, највиновни се институциите. Институциите што се му дозволиле на тај газда Деко да работи со важни лиценци, без сите можни прописи, без ПП апарати и ред други работи што треба секој диско, кафич, институција, продавница или ресторант што треба да ги има тие законски мерки. А потоа и полицијата. Зошто бевте најгневни на полицијата и за време на маршевите најголемиот гнев се истураше пред полициската станица во Кочани? Зошто, ние може да претпоставуваме, ве прашувам, зошто сте? По наше, секој си има различна гледна точка на одговори. По мое, за тоа, по сите сведоци што се биле моментално таму, дека полицијата не е прожила помош, дека се стојале, дека тоа не било нивна работа. Затоа што се ги пуштале малолетните деца внатре. Што се закаснале со рацијата, што е требало на време да се сопре таа рација. Мислам да се направи таа рација. Потоа болницата, што не е прожила помош на време. Они се гледале претежно оние што се биле веќе изгорени од им. Имаше секакви деца, додека бевме ние во Штип, додека чекавме да видиме дека доаѓаа таму, ги донесаа со обесени кожи, со изгорени лица. Овие се тука што сите се загушени. Не беше ни едно изгорено. Значи, они претежно повеќе се и обрќале внимание на тие пожарените отколку на оние. Мојот син немаше никаква гранатинка, немаше модринка, немаше изгорено ништо.